Бројот на ковид хоспитализирани пациенти во Штипската болница речи се идентичен како и во текот на вчерашниот ден. Во последните 24 часа ново примени се 3 пациенти, испишани 6, со што вкупниот број на хоспитализирани е 33 на инфективното оделение и 2 лица на дневна амбуланта. Кожното оделение трети ден поред е празно. Во изминатото денонокие битката со COVID-19 ја изгубило едно лице во Штипската болница и моментално слободни се 27 кревети на инфективното оделение и 10 на кожното, информираше портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Во Кочанската болница хоспитализирани се вкупно 7 пациенти, од кои 3 се вакцинирани, 2 на кислородна подршка. Во последните 24 часа ново примени пациенти нема, испишане само еден. Со ова бројот на слободни ковид кревети е 20, информираат од болницата. Во општините од истокот моментално активни се 688 ковид случаи, најмногу во Штип 161, во Кочани 159 и во Делчево 134. Во останатите општини од истокот бројката е двоцифрена, освен во Пехчево каде има активни само 9 ковид случаи. Според информација од Министерството за здравство, заклучно со вчера, во земјата се направени вкупно 1.478.883 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 216.670, бројот на оздравени пациенти е 201.017, починати се 7.616 лица, а бројот на активни COVID случаи изнесува 8.037.